Во последните 10 дена беше извонредно бурно на автомобилската сцена и како да не биде кога прстите ги замеша политичарите. ЕУ наложи да се укине производството на возила со мотори на согорување до 2030-та, па потоа се пишмани и одлуката ја пролонгира за 5 години подоцна. По принципот пу-пу не важи, се случи и одлуката долго најавуваниот Euro 7 да се повлече и да се замижи пред претходната одлука. Да не се занимаваме со политика. Ние ќе ги славиме новитетите на 4 тркала. Оваа епизода ќе ги наполните очите со убавина, ама не ви ветуваме полни джепови. Добре дојдовте во Авто Магазин. Новата регулатива Euro 7 за ограничување на издугните гасови требаше да стапи на сила во текот на 2025 година. Според низините креатори, таа ги намалува границите на емисиите на издугни гасови како што се јаглерод моноксид и азотооксид. Голем дел од производителите на автомобили јавно го критикуваа тајмингот и непотребноста за воведување на оваа норма. Главниот мотив беа преголемите трошоци на кои би биле изложени за да ги постигнат регулираните вредности во спротивно со краткото време на исползување на моторите со согорување поради одлуката за нивна забрана во 2035 година. Под овој притисок, Европската Унија се откажа од неизиното воведување. Тоа значи дека остануваат на сила вредностите пропишани со Euro 6 стандардот за автомобили и комбиња, но ќе бидат заострени за автобусите и тешките возила. Воедно ќе се усвојат нови, пониски вредности за честички произведени од сопирачкиот систем и пневматиците. Автомобилската индустрија е значаен столб во економијата на развиените земји, од која зависат многу работни места. Поликано сигурно Кина го превзема приматот на светската сцена благодарение на поевтините автомобили што таму ги произведуваат нивните марки. Размислувањата на кој начин да се заштитат европските производители од заканувачката конкуренција стануваат се погласни и се во смер на превземање на конкретни мерки. Европската комисија соопшти дека уделот на Кина на електромобили продадени во Европа се зголеми од 8% и би можел да постигне 15% во 2025 година. Затоа Европската Унија размислува за воведување дополнителни давачки за возилата произведени во Кина. Соединетите Американски држави превзема мерки за заштита на своите производители, воведувајќи увозни давачки во висина од 27,5%. Аналитичарите на Евроазиската група предупредија дека доколку Брисел на крајот наметне давачки за кинеските електрични возила, Пекинг најверојатно ќе воведе контрамерки за да им наштети на европските индустрии. Западните производители на автомобили се потпираат на кинескиот пазар и таму остваруваат голем дел од нивниот приход. Иронично, царините на Европската Унија потенцијално би можеле да им наштетат на западните марки, бидејќи производителите на автомобили имаат производствени локации во Кина и извезуваат возила во Европа. Сакајќи да ја претркат електрификацијата, Dodge реши да се представи на европските купувачи. Изборот падна на најамериканското што го имаат, со 6,4 литарски V8 мотор со 485 конски сили, кои преку 8-степена автоматика се испраќаат на задните тркала. Бидејќи европјаните, иако имаат слушното за марката, немаат поим што точно таа нуди. Процесот на продажба ќе биде уникатен. Секој заинтересиран ќе треба да се обрати до централата, каде ќе биде проценувано дали е вистински љубетел на класичните вредности, пошто ќе му биде доставена понуда со цена. Не е објавено колку точно возила се очекува да се продадат на ваков начин, но повеќе од сигурно се работи за минимални количини, наменети само за ентузијасти. Точното вклучување во трката на производство на батериски електрични возила најголемиот светски производител на возила го доведе во позиција да преиспита својата стратегија. Само неколку месеци по доаѓањето на новото раководство веќе гласно се зборува за рапидно зголемување на волуменот на електрични возила кои Toyota ќе ги пласира на пазарот. Минатата година произведени се само 25.000 електрични возила, а во тековната 6 пати повеќе и треба да заврши со околу 150.000. Во следните години, заклучно со 2025-та, се планира да се произведуваат 600.000 батериски електрични возила годишно. Оваа проекција треба да има постојан прогрес, бидејќи според плановите во 2026-та производството ќе достигне 1,5 милион вакви возила годишно. Според менаџментот, до 2030-та годишната бројка батериски електрични возила треба да сочинува 1/3 од севкупното производство на возилата на Toyota и да достигне волумен од 3,5 милиони примероци годишно. Имаш прашање. Како? Како можеш да поминеш 400 километри за само 300 денари? Размислуваш? Се обидуваш да веруваш? Со Volkswagen ID3, ID4 и ID5 ги имаш сите одговори. Денес техниката прави чуда. Електричното станува неверојатно привлечно. Одбери Volkswagen ID и доби пакет за 30 бесплатни полнења на турбополначите во Porsche Македонија. Volkswagen. Porsche Македонија. Метрополис, број 1 радиомрежа. Кога ќе ве привлече нешто, а не знаете зошто. Во тој момент, како некој да зборува со тебе. Запознај го новиот 408, со дизајн кој заведува повеќе од колку што очите можат да восприемат. Алур и страст, од секој агол. Тоа што вистински зборува со нас е нашиот внатрешен глас кој страстно шепти од нашата душа. Алуринг, новиот Peugeot 408. Ако зборуваме за успешни приказки, Volkswagen Tiguan треба да се класифицира меѓу врвните. Од неговото представување во 2007 година продадени се 7,6 милиони примероци, а само во последните две години забележани се 1 милион нови регистрации. Воедно, 5 години во континуитет, тоа е најпродаваниот модел на целата групација Volkswagen. За да продолжи на тој курс, доби задолжителни естетски дотерувања и двојно зголемување на електричната автономија со изведбите со приклучен хибрид. По него следи и последната генерација на Volkswagen Passat, која, верувале или не, ќе дојде и со дизел мотори, но само во караванско издание. За да продолжи да растура во сегментот, Tiguan доби позаоблена каросерија поставена на најновата платформа и направени се радикални измени во внатрешноста. Со новите линии каросеријата делува потопло и има по-мускулен став што го доближува до поголемиот Touareg. Новиот Tiguan се префрла на модерната MQB Evo, но меѓускиното растојание од 2681 мм е задржано. Сепак добиени се дополнителни 10 мм простор за носете, а во багажникот сега има капацитет од 648 литри, што е зголемување за 33 литри. Надворешноста ја дефинираат светлосните ленти на предницата и задниот дел, а во зависност од изведбата, маската на ладилникот се разликува. Внатрешноста имаше голема ревизија. Сега инструментите се потеркот на новиот Passat и на неговиот електричен братучет ID7, а како и тие автомобили, Tiguan исто така добива физички наместо чувствителни на допир копчиња на воланот, лизгачи за температура со позадинско осветлување и манипулаторот на менувачот е десно од воланот и ослободен ослободува простор во конзолата за телефони, паричници и нов ротационен контролер. Ако големата вест за интериерот е новиот екран на допир, главниот чин под хаубата е достапниот плагин хибриден хардвер кој може да испорача солидни 100 км електрична автономија благодарение на батеријата која е речиси двојно зголемена. Сега таа има 19,7 кВч. Останатите мотори со согорување се засилени со благи хибриди. Дволитрениот дизел е вклучен во понудата, како и два бензински 1,5 ETS-и, кои се карактеризираат со турбо со променлива геометрија, деактивирање на цилиндрите и добиваат 15 киловати од 48 волтна помош, давајќи вкупна моќност од 130 и 150 коњи. Во меѓувреме, купувачите решени да ги опремат своите миленици со погон на сите тркала ги добиваат испробаните и проверени дволитарски бензински мотори со две моќности, со 201 и 272 конски сили. Хардверот на системот формулшен е изменет за да се намалат вибрациите. Исто така, изведбите со погон на предните и на задните тркала имаат опционално адаптибилни амортизери DCC Pro, веќе видени во Passat. Тигуан започнува да се произведува кон крајот на годинава, а првите испораки на пазарот треба да започнат во првиот квартал на 2024-та. Новиот Тигуан не беше единствениот новитет на Volkswagen. Неспоредно пред салонот во Минхен беше представен и последниот Passat, воедно и еден од последните модели на марката кој ќе може да се добие со дизел мотор. Колку и да е моќна историјата, не може да се спротивстави на иднината. Passat беше прв од модерните модели на Volkswagen после Буба, а сега и прв што заминува во пензија. Честа до моментот додека електричните возила комплетно да завладеат, ќе му ја брани само караванската верзија со сите предности што може да ги понуди. Новиот модел покрај лесните хибридни бензинци од 1,2 и 2 литри со 150, 204 и 265 конски сили ќе ги има во понуда и дволитарските TDI агрегати со 122, 150 и 190 коњи. Балансот со екологијата ќе го одржуваат плагин хибридите со 204 и 272 конски сили, чие батериско пакување со капацитет од 19,7 кВч ќе овозможи поминување стотина електрични километри. Што се однесува до самото возило, тоа е поставено на ревидираната архитектура која освен со Тигуан ќе ја дели и со наредниот Голф. Таа му обезбеди пораскошни димензии, дотолку што 4,9 метри во должина и меѓускиното растојание од 2,84 метри тераат на размислување кому му е потребен волкав простор. Очигледно, сакајќи да остане запаметен во историјата, Volkswagen го понуди новиот Passat со оптимално уреден интериер во кој не остана многу место за аналогни инструменти и копчења, бидејќи скоро се е дигитално. Но, ако тоа беше очекувано, можеби не толку големо, но сепак изненадување представува поместувањето на рачката на автоматизираниот менувач на столбот на управувачот. Дизајнот не треба да се коментира. Тој, како и многу пати досега, кога се во прашање клучните модели на марката, е нешто меѓу еволутивен и револуционерен. Наменете да се допадне секому, но и таков не само добрите познавачи да познаат дека се работи за нов модел. Колку успеале во тоа, првите купувачи ќе може да се уверат после почетокот на идната година. Доколку некому тоа му е битно, ќе се произведува во Братислава заедно со идниот суперб на Шкода, кој пак ќе биде достапен и во лимузинска верзија. Најавуван онака како само италијанците знаат, пристигна најновиот модел од Торино. Беше и крајно време, бидејќи Fiat долго време нема извадено новитет. 600e доаѓа во вистинскиот момент и со себе го носи свежиот ветер на електрификацијата. Fiat ја проширува флотата на електрични возила, применувајќи го препознатливиот дизајн врз платформата на Stellantis. Шармантниот 600e ја дели основата со останатите електрични автомобили од групацијата на Stellantis. Тој е опремет со батерија од 54 киловатчасови, што е доволно да има автономија од 400 километри. Покрај тоа има систем за полнење од 100 киловати, кој помага брзо да ја наполни неговата батерија до 80% за помалку од 30 минути на станица за брзо полнење. Новиот модел доаѓа и со вграден полнач од 11 киловати за побавни приклучоци кои може целосно да ја наполни батеријата за помалку од 6 часа. Сега 600e се нуди само со еден погон, кој испорачува 156 конски сили. Тоа е доволно за кросоверот да достигне брзина до 100 км/ч за опуштени 9 секунди. Иако тоа не е импресивна бројка, сушност забрзувањето не е од примарна важност. Овој електричен автомобил повеќе е фокусиран на стилот Dolce Vita, што ќе го добијат купувачите. На самото лансирање понудени се два нивоа на опременост, ред и врвната ла прима конфигурација. Се нуди и во други бои, но неговата внатрешна облога е секогаш црвена и доаѓа со ексклузивен тапацир за седишта од рециклирана ткаенина. Изведбата ла прима нуди погодена слобода во дизајнот за естетите. Достапна е со само 4 бои на екстериерот, а сите тие се инспирирани од земјата на потеклото на кросоверот. Внатре е понудена многу поголема разновидност на колорити. Fiat го промовира 600e како прво компактно возило што се нуди со хромотерапија. Тоа значи дека собствениците преку LED технологијата бираат меѓу 8 бои на осветлување кои може да се мешаат и да се усогласат во комбинации за да блеснат во различни делови од кабината. Севкупно може на избор на 64 различни комбинации за да ја најдат онаа што најмногу им одговара. Одвнатре возилото се контролира преку 10,25-инчниот инфозападен екран компатибилен со Apple CarPlay и Android Auto. Покрај удобноста во 4,17 метри долгата каросерија императив е безбедноста. 600e достапен е со системи за активна асистенција на возачот, како што се мониторирање на мртвата точка, задржување во лента на движење и автоматско стопирање во итни случаи. Доаѓа и со детекција на поспаност на возачот и адаптивна контрола на патувањето благодарение на пакет од сензори од 360 степени. Цените за Fiat 600e ред започнуваат од 35.950 евра, додека 600e ла прима започнува од 40.950 евра во Италија без пресметана субвенција. Со симфонија од сензуални линии и моќни емоции, Алфа Ромео со гордост го објави повторното раѓање на иконата од 60-тите години на минатиот век, легендарниот 33 Страдале, од кои беа направени само 18 примероци. Сметан од многумина за еден од најубавите автомобили на сите времења, тој одстапи својата душа на новиот спортски модел наречен Алфа 33 Страдале. Остануваме во Италија со уште еден автомобил за паметење, но тој ќе дојде дури за 5 години. Тоа е електричниот Lamborghini Lanzador. Италијанците ги повикаа сите да ја почувствуваат страста што го обликуваше нивното ново уметничко дело со старо и славно име. Тој во целост е во согласност со историјата на марката на која ќе и служи со својата совршеност и ќе придонесе за остварување на јасни амбиции да се напишат нови поглавја за неа. Тимот на Алфа Ромео ја оствари својата цел со трпелива работа користејќи ја целокупната своја стручност. Резултатот е автомобил кој нуди задоволство во возењето како на тркачка патека, но прикладен е и за секојдневна употреба без компромиси во удобноста и безбедноста. Перформансите ги обезбедува еволуираниот 2,9 литрен твин турбо V6 мотор со 620 конски сили, додека минатото и днината ги поврзува електричната погонска група со 750 коњи и автономија од 450 километри. Најголемата брзина брзина и во двата случаи е 333 км на час, а забрзувањето до 100 трае помалку од 3 секунди. Најдоброто од италијанското инженерство вклучува и ослонување со двојни рамења и активни амортизери со можност за подигнување на предната оска. За заперењето се задолжени брейк-бај-ваја систем и брембо карбон керамички дискови, кои од 100 км на час ке го сторат тоа само за 33 метри. Алуминиумската рамка и монокок каросеријата од јаглеродни влакна гарантираат крутост и ниска тежина, а вратите се отвораат нагоре. Изгледот со избалансирани пропорции и мускулести површини му е инспириран од оригиналот, збогатен со скулптурална убавина и дизајнерски елементи од новиот стилски јазик на Алфа Ромео. Профилот е динамичен и виток, а бруталниот заден дел со скратената опашка ја изразува силата на автомобилот. Отворите на вратите во аглите и стаклата кои длабоко засегаат во покривот му даваат на возачот единствен поглед на кабината, а отворањето на предната и задната хауба театрално го заокружува визуелниот пакет. Внатрешноста е пример за минималистички дизајн кој има за цел да не му го одземе вниманието на возачот. На воланот ги нема вообичаените копчиња и командите се наоѓаат на различни нивоа, вклучително и над главата во облогата на покривот. Ограничен број контроли за вообичаените системи се на централната конзола, а седиштата се реинтерпретација на оние од минатото. Впрочем, секој детаљ е дизајниран да создаде привлечно обкружување, одржувајќи го естетско и техничкото наследство на 33 Страдале од 1967 година. Значено и тоа дека во креирањето на автомобилот учествува и неговите купувачи, сите 33-ца. Официјално цената не е објавена, но се шушка дека се искачува над 1 милион евра. Се чини дека летото е најдобар период за представување на визионерските идеи, посебно ако доаѓаат од ексклузивни марки како што е Lamborghini. Така, оние кои не беа на одмор на места каде интернетот не досегаше, веќе слушнаа за првиот електричен модел на италијанскиот производител, суштински различен од се што досега сме виделе. Долго време се зборуваше за четвртиот автомобил во палетата на екзотичната марка, најчесто дека ќе биде Гран Туризмо модел. Испадна дека сите спекулации истовремено беа и вистинити, и погрешни. Откако Lamborghini го вкуси медот со урис без многу ткаење или премислувања, одлучи да продолжи по тој пат, сега вклучувајќи ја и струјата како аргумент. Наречен Lanzador, овој модел може да биде се, но најмалку е чистокрвен Lamborghini. Го чека дол пат до продажните салони, каде ќе пристигне во 2028-та како купе кросовер со 2+2 седишта. Зголеменото растојање од подлогата не го прави кој знае колку употреблив вон асфалтот, ниту пак за превоз на повеќе од двајца возрастни надвор од градските улици. За товарење багаж да не зборуваме, иако задните седишта му се преклопуваат. Затоа пак пропорциите му се суперспортски, ненарушени од висината која му изнесува околу 1,5 метри. Има имплементирано систем на активна аеродинамика и нова возачка електроника, а тркалата од 23 инчи се поставени на прилагодливо воздушно ослонување. Има и 3 електромотора, еден напред, 2 назад, со непознат број конјски сили, за кои некои велат дека ги има најмалку 1360. Тоа до некаде е се што се знае за него, а останатото е препуштено на фантазијата која ќе има доволно време да си создаде слика за тоа каков на вистина ќе му биде темпераментот. Kia влегува во електричната серија. Таа по виртуелен пат не запознава со својот нов компактен кросовер EV5. На сосема поинаков начин, Toyota ја лансира новата генерација на иконскиот теренец Land Cruiser во 2 изданија и само дизел верзија за Европа, јапонците остануваат доследни на својата приказка. засега се уште само во дигитален облик, Kia го представи наредниот свој електричен кросовер. Со следствената ознака EV5, тој ја покажува својата компактна припадност и прилагодноста кон потребите на помалите семејства. Го наследи изгледот на концептот за кој се навести дека ќе биде глобален модел наменет за продажба низ цел свет, а не само во Кина, каде ќе се произведува. Во согласно со новиот стилски јазик на марката, дизајнерите успеа да го спојат неспоивото и да креираат автомобил кој истакнато тежне е кон модерното. Некои детали од концептот по пат се изгубија, како што се дигиталните странични ретровизори и ултрамодерните, но малку функционални рачки на вратите. Некои пак, како што се LED светлата, се суптилно изменети, со што и понатаму Kia EV5 важи за авангарда од каков и аспект да се погледне. Димензиите го поставуваат како електричен пандан на спортаж, а имплементираната семейна архитектура му обезбедува електропогон со 215 конски сили пренесувани на предните тркала. Максималната брзина ќе биде електронски ограничена на 185 км на час, а струјата ќе се складира во литиум железофосфатни батерии под потекло од кинескиот BYD. Прецизните податоци за автономијата во моментов не се достапни, а се очекува дека Kia ќе додаде варијанти со два електромотора и погон на сите тркала. Еден од позначајните новитети кои се појавија летово беше и новата генерација на Toyota Land Cruiser, која како глобален модел со големи можности ќе им се придружи на останатите две верзии на светски познатиот теренец. Директно ослонувајќи се на изворните квалитети кои го прават неговото име синоним за моќ и издржливост повеќе од 7 децении, легендарните гени на Land Cruiser сега се збогатени со нови технологии што како резултат ќе има уште посилна репутација. Новиот модел ја задржа класичната и робусна конструкција со шасија која води потекло од поголемиот Land Cruiser 300, кој не е достапен во Европа. Клучна за подобрување на возните карактеристики во теренски услови, таа истовремено обезбедува лесно маневрирање и комфор на асфалт. Одзивот на командите на возачот е подобрен, а контролата над возилото унапредена, за што покрај ослонувањето заслуга има и новото електрично сервоуправување. Електронските асистенти од Toyota Safety Sense пакетот се грижат за безбедноста, а на терен за тоа помага и предниот стабилизатор кој може да се исклучи со прекинувач на инструмент таблата. Погонските агрегати се различни за секој светски регион. Има и бензински и хибридни, но за Европа е предвиден само 2,8 литарски дизел со 204 конски сили, кој на почетокот на 2025 година ќе добие блага 48 вол на хибридна поддршка. Спарен со нов 8-степен автоматски менувач ќе може да подлече товар до 3.500 килограми. Дизајнерски, новиот Land Cruiser на два различни начина ја спојува традицијата со модерното. Функционалната убавина, посебно изразена кај First Edition на ретроизданието, чии тркалезна светла му даваат изглед со кој моќно се нагласува враќањето кон корените. Сместена во раскошните габарити од скоро 5 метри должина, 2 широчина и нешто помала височина, кабината нуди избор меѓу конфигурации со 5 или 7 седишта. Дизајнот на внатрешноста ги доловува моќта и практичноста на ова двистинско теренско возило, што се гледа од деталите како што се хоризонтално поставената инструмент табла и прекинувачите обликувани за лесно ракување при возење по тежок терен. Сеопфатната видливост како приоритет овозможена со ниско поставената хауба и подлабоките бочни стакла, а камерите на возачот му даваат јасен поглед на подрачјето непосредно околу и под возилото. Првите испораки на Land Cruiser во Европа се очекуваат откако 2024-та добро ќе навлезе во нашите агенди. Цените за стариот континент не се познати, а на новиот стартуваат од $55.000. Еден од најважните автомобили во историјата на Opel годинава го прославува својот 50-ти роден ден. Третата генерација на Kadett, која посебно беше ценета на нашите простори, успешно ја надгради репутацијата на марката и го најави периодот во кој таа тргна во помодерна насока. Механиката и понатаму беше според класичната шема, мотор напред, погон назад, но можеби и заради тоа Kadett C имаше попрестижен имидж отколку за автомобил долг само 4,1 метар. На располагање беше како седан со 2 или 4 врати и купе караван со 2 врати, а интересна, но предвреме појавена беше и хеджбек верзијата City со 3 врати. Иако мали, го прославија и издржливите мотори со зафатнина од 1 и 1,2 литри кои развиваа меѓу 40 и 60 конски сили. По спортските изведби кои имаа помакни агрегати му донесоа доста спортски успеси, доста благодарејќи на добрите возни својства постигнати со модерното ослонување. Се произведуваше од 1973 до 79, а под различни ознаки се продаваше ширум целиот свет, пред да биде заменет со Kadett D, кој имаше преден погон, своји купувачи вкупно најдоа околу 1,7 милиони примераци. Opel Kadett стана Astra, а таа продолжи да живее и во својата електрична верзија во хеджбек и караванска каросерија, но за тоа некоја друга прилика. Бидете во добро расположение и здравје до нашиот следен автомобилски рандеву за 7 дена. До гледање.